Припадниците на територијалната противпожарна единица на општина Кочани денеска го одбележаа Денот на пожарникарите, 20 мај. На скромната свеченост учествуваше градоначалникот Николчо Илиев, кој во своето обраќање пред присутните ја истакна големата улога и огромното ангажирање на територијалната противпожарна единица Кочани во справедување со проблемите, како и вербата дека така ќе продолжат и понатаму. И во овие моменти сепак не забораваме да ги поздравиме и да го честитаме празникот на пожарникарите 20 мај и да укажеме на важноста на единицата. Ова единица за локалната самоуправа е од особено важност, бидејќи на вистина е многу важна една добра подготвеност и опременост на една ваква единица. Градоначалникот Илиев му врачи скромен подарок на најдобриот пожарникар за изминатата година Сашо Мијалов. Значи, сакам да се заблагодарам за наградата што ја примив, како и за признанието најдобар пожарникар. Ова признание многу ми значи. Секако сам немаше да можам да дојдам до ова признание и до наградата. Се е благодарение на сите колеги. Сите сме заслужни за ова мое признание и иако сме у мал број, секако дека се справуваме со сите ситуации. Командирот на ТППЕ Кочани Благој Чопанов истакна дека во периодот помеѓу двете чествувања единицата имала вкупно 318 интервенции. Оваа година поради вонредната состојба бевме вклучено директно во справување со кризата, како со дезинфекција на производствените капацитети и колективните домувања, пензионерските клубови, детските игралишта и секаде онаму каде што имаше наша потреба. Поради вонредната ситуација со ковид-19, припадниците на ТППЕ Кочани поскромно од вообичаеното го одбележаа нивниот ден.